Община Кисела вода спроведува голем акција за расчистување на булеварот Борис Трајковски. Причина за ваквата акција, според градоначалникот Орци Георгиевски, е поплаките од граѓаните кои се жалат на хигиената и одржувањето на булеварот. Огромни нараснати тревни површини, смети, песок беше онаа кој го затекнавме на терен и е постојана грда глитка. Покрај тоа, представуваше опасност по безбедноста на овој прометен булевар. Станува збор за делница која ја користат над 100.000 жители, односно не само граѓани на Драчево, туку и од Студеничани, Батенци, Зелениково и Долно Лисиче, напиша градоначалникот на својот Facebook профил. Биде градоначалникот на Општина Аеродром на теренска посета, заедно со инспекцијските служби од Општината, најави решение на проблемот со хаварисаните возила, што со години узурпираат јавни површини и зафаќаат паркинг места, со што го повреќуваат секојдневието на аеродромци. Во текот на акцијата, согласно со законските регулативи, поставени се околу 60 опомени за отстранување на хаварисаните и нерегистрирани возила од јавните површини. Општина Центар трета година поред доделува бесплатни ранци за сите прводеленци запишани во сите 8 основни училишта во Општината. Овој пат средствата се одвоени од Општинскиот буџет. Градоначалникот на Општина Центар Горан Герасимовски во пресред на новата учебна година им посакува среќен и успешен старт, примерно поведение и многу нови другарчини. СВР Скопје поднесе кривична пријава против 39-годишен скопјанец поради постојање основи на сумнение на сторено кривично дело напад врз службено лице при вршење работа на безбедност. На 2.2.2024 година пријавениот со патничко возило утрил полициски службеник кој извршувал службени действија, информираат од полицијата. Согласно објавењето извештај на Центарот за граѓански комуникации за активната транспарентност на институциите, Општина Газибаба оваа година има утврдена транспарентност со работење од 91,3%, со што Општината се вбројува во институции со многу добра активна транспарентност. Стефковски најави дека во следниот период ќе преземат и дополнителни чакори за зголемување на транспарентност. Ljubav bliže, što mi raz utesni. Večno